Во врска со пожарите, вчера со соопштение реагираа и од Општинската организација на СДСМ, во кое се вели: Почитувани, општина Кочани уште еднаш покажа и докажа дека е општина во која солидарноста и сплотеноста се нејзините најсилни двигатели. Се соочивме и успешно се справивме со предизвик од големи размери, предизвик кој на тест ги стави сите капацитети и ресурси со кои располагаме. Благодарение на противпожарните единици, припадниците на армијата и МВР и сите останати надлежни институции кои беа вклучени во справувањето со огнената стихија, благодарение на граѓаните и општините кои несебично се вклучија и помагаа, благодарение на нашите соседи и сојузници, успеавме да го победиме најлошото. Последиците се неминовни и затоа Советот на општина Кочани вчера одржа вонредна седница на која со едногласна одлука издвои 2 милиона денари како почетна помош за граѓаните чии објекти и друг имот се оштетени од пожарот. Она што опозицијата сака да го наметне како проблем е нереално, а решението безидејно. Пожарите не се предмет за политички препукувања и не смеат очајнички да се користат за собирање на политички поени. Нашата општина е општина за сите граѓани и нивната безбедност и сигурност секогаш е на прво место, велат од Општинската организација на СДСМ Кочани.